пред се драмски автори, а свакако знам вие кои споруваме за роман вечерва. Благодарам на издавачката Кутјанова, што ни ја возможи оваа прилика и да поразговараме со него и да поразговараме за неговиот роман. Деца, и да видиме кој е Слободен Шнајдер, тоа ние е малко ниво што не знам. Зато сме тук овака седнати. Да му дадам збор на професорот Владимир Мусичен, кој што имаше приликата да соработува неколку пати на режирање на драмите на Шнајдер. Тоа Суза Киранџиска, која што играше во едно од представите во текст на Слободан Шнајдер, представата се вика Калугерички тишини, ја режираше Владимир Милчен во Народен театар Битола, ама сепак ја прочита дел од романот, нема да биде тоа. И на крај јасно е како ќе се обидам да ја заокружам ова вечер. Ви благодарам на сите. Добро вечер. Не знам како да почнам всушност. Дали да почнам со тоа како го запознав Слободан Шнајдер, кој ние го викавме Шац, или со една реченица која прочита во неговото интервју објавено во јули на Пешчаник. Мислам дека Хани Ерцог се викаше новинарката, Шац. То не сум знаел. Значи, јас го прочитав во Пешчаник, таму има една фотографија која е многу, би рекол, значајна. Шац таму седи со Борка Павичевич на фотографија, која летово не напушти. Значи, и дали да завршам, но сепак таа реченица ќе оставам за крај. Јас го запознав Шнајдер во јуни 68-ма, негде на улицата Кнез Михајлова, а меѓу тогашната зграда на Академијата за театар, филм, радио и телевизија и Филозофскиот факултет, односно Капетан Мишино здање тогаш. Тоа Капетан Мишино здање ќе шо беше сметен Филозофскиот факултет, за да се стигне од таму, од Студентски трг, до Академијата се поминуваше низ една уличка која се вика Хиляду ускока. Сеќаш се? Не. Ова е негде изутринена кога е пристигнат ноќниот воз Загреб-Белград. Со ноќниот воз доаѓа Шнајдер од Загреб. Во Белград веќе е штрајк на студентите на факултетот. И тоа беше мојата прва средба и запознавање со Слободан Шнајдер. Потоа имаше еден период кога списанието што Шнајдер го уредуваше, пролог, и тоа беа години поред, беше некаков, би рекол, инкубатор на идеите за модерниот ангажиран театар, во широка смисла ангажиран. Тоа списание беше извор на знаење, на информации, на критички анализи за тоа што во тие години, 60-те години и 70-те, всушност е мисијата на театарот. На тоа се надоврза исто уште една работа која имаше не помало влијание, тоа беа театарските изданија на ЦКД, Центар за културна делатност. Мислам се вика. Да, книгите ми се дома, списанијата ми се дома и се уште ми се случува од време на време да отворам, барајќи нешто, приближно знајќи што можам да најдам, а понегде и во кој број на списанието. Тоа беше ризница и остана ризница. За жал, веќе во сите овие земји кои настанаа по распадјањето на Југославија, значи во цела Југославија, нема нешто што би можело да се спореди со тоа списание и таа издавачка дејност. Тоа е просто редкост. И тоа е некаков трезор кој мислам дека се уште ќе игра улога и ќе влијае на генерациите кои идат по нас. Предпоставам дека сите знаете дека Слободан Шнајдер е автор на
не знам сега вече точно колко, но много драми. Една драма има особено место во драмата и во театарот која настануваше во Југославија, која ги премина сите граници. Тоа е драмата Хрватски Фауст, представата во режија на Слободан Унковски. Тоа беше националистите во Хрватска, тоа го доживеа како прст во око. И мислам дека таа омраза не е престаната. Та трае се уште. Во секој случај, мислам дека тоа беше еден од оние театарски случаи кои сериозно поставија сериозни прашања и предизвици за и за политиката и за така наречената интелигенција во тогашна, не велам бивша екс Југославија, ќе употребувам, бидејќи бивша Југославија, кој ќе кажам, мислам на Кралевина Југославија, на Караѓорѓевиќ. Некако сакам разлика да направам, не е тоа исто. Не беше тоа исто, воопшто. Јас имав задоволство да соработувам со Шнајдер на два негови текста. Едниот беше во Приштина, Конфитеор. Тој се занимава со судбината на Ервин Шинко во Сталиновиот Советски Сојуз. Таму имаше еден скандал кој беше многу симптоматичен. По премиерата се јави секретарот на Друштвото на писатели на Косово. Тие секретари на Друштво на писатели инаку се една посебна приказна, која можете да најдете во сите земји кои го применувале оној модел на комунизам, така да секретарите на, например, на Сојузот на писатели на Советскиот Сојуз, всушност биле главните полицајци во литературата, па и во културата. Е, овој секретар на Косово се однозваше исто и напише еден скандализиран текст, што го обвини авторот и мене, дека на албанците им го подметнале Сталин. Демек, зошто една драма која се занимава со ситуацијата на уметниците и интелектуалците во Советскиот Сојуз, би била играна во Приштина. И тука имаше асоциацији на Енверо Албанија, не во текстот туку, во таа статија која нападеше. Тоа го кажувам само како пример, како драмите на Слободан Шнајдер знаат да ги преминат границите. Како он успева да ги, всушност, да ги, да употребаме збор кој може би не е сосем соодветен, да ги театрализира вистинските проблеми на начин кој не познава граници. Без оглед што поводот за пишување на текстот може да биде географски определен. Меѓутоа, зрачењето на неговите драми не признава граници од тој тип. Втората представа беше во Битола направена, Калуѓерички тишини. Потоа поминаа години и еве, всушност, сме се сретнале неколку пати надвор од еднаш пред едно 20-тина години во Загреб, не се не сетјавам каква конференција беше тоа. Значи, не беше театар, беше оно шо ви катнали за интелектуалците, ангажман. И сега дојдам до тоа, не сакам да должам. Во интервјуто што е направено, значи, во јули ми се чини, таму си запишав неколку реченици. Таа реченица која најмногу боли, ако е многу вистинита, е: шетаме по гробиштата на идеалите. Зато почнав со 68. Во таа 68 во јуни, никој не помислуваше дека нема да поминат многу години кога ќе се соочиме со повампирениот национализам. Па ќе стигнеме и до војна и така натаму, и така натаму.
Има во интервјуто една реченица која исто така многу актуелна, говори за... Говори за тоа дека, говори за Хрватска, меѓутоа, всушност не се однесува само на Хрватска. Вика, наместо урбанизирање, имаме орбанизирање. Има едно фантастично прашање, кое денес е исклучително актуелно. Како се постае интелектуалец? Зашто, за жал, изгледа дека во целиот наш регион се прави една неправда. Се повлекува знак на еднаквост. Меѓу тоа да се занимаваш со уметност, да бидеш автор, ама веднаш со самото тоа ти се признава статусот на интелектуалец. Што мислам дека има поразни последици. Ако ја погледнете, например, улогата на така наречените академии на науки и уметности во Скопје, во Загреб, во Белград и така натаму, и така натаму, тогаш се соочувате со тоа дека всушност тоа не е знак на еднаквост. Тоа не е автоматски. Може да пишуваш проза колку сакаш, може драми да пишуваш колку сакаш, може да режираш колку сакаш. Тоа не значи дека автоматски си интелектуалец. Тоа подразбира нешто друго. Нешто повеќе. И последната реченица која морам признам ја во интервјуто ја доживеав тешко. И реченицата на Шнајдер, ја више не мислим на театар. Што значи тоа? Како се стигнува до тоа? Еден човек има таков драмски опус. Да го изговори, да изговори таа реченица, ја више не мислим на театар. Дали тоа значи? Не знам, не мораш сега да ми одговориш. Ако можеш и... Како се доаѓа до таа точка? Дали тоа значи дека театарот веќе не е важен, во смисла не може да направи нешто битно? Или е тоа нешто што е врзано со еден збор кој го имаше малку погоре? Таму се спомнува зборот меланхолија. Не мислам веќе на театар, плюс меланхолија. Тоа говори за... Морам да признам дека никогаш не сум помислил дека Шац ќе ги изговори тие две работи, бидејќи јас нели го паметам од тие борбените години. Како се стигнува? Веројатно се стигнува. Веројатно еден од одговорите за тоа лежи во романот. Ама ја немам мандат да говорам за романот. За романот ќе говори Ана. Благодарам. Да почеш ти имал терен за роман и да решим ту дилему која сам решил за себе. Како човек стари, смањува му се очекивања, па му се смањува и стамбени простор. Па онда живи во своји мањим собама. Па у те собе онда иду у своје мање ладице, а моје ладице пуне. Не дај ми се више пунити ладице неиграним текстовима. Данас мислим да е мој... Ја сам, наравно, врло сентиментален у вези овог твог времеплова и, наравно, да се сјечам. Па сјечам се скоро сваког призора. То није спорно. А истодобно знам да театар у којем си ти, Унковски, Шнајдер, имали некој успеха, више не постои. Признајмо си то, заедно с многим другим стварима кои више не постоје, не постои ни театар којму би, рецимо, пролог био важан, ако веќе не драмски писац. Данас су, дакле, времена у којима, очито, више не можете спојити пролог за више од три лунца, јер су они негде другје. Данас е прописано да оно што се, рецимо, у ХНК играло домаће драме,
HNK, jel? Mora imati nešto sapun nastao, nešto što je soap opera. Dakle, mi smo doživjeli u općem padu kriterija ama baš oko svega i potpuno katastrofalni pad kriterija u teatru. Teatr bi o tome trebao govoriti. Ali ti koji su vinovnici tog pada, to neće nikako pustiti. Oni su najme korisnici tog pada. Nema tu nikakve metafizike. Imam, naravno, melankolije, nostalgije, mislim, to ide s godinama, jer pri čemu insistiram, razlika između te dvije stvari je melankolija je žal za nečim što možda nikada nije bilo. Nostalgija je žal za nečim što je bilo. Dakle, teatar je bio. Politički teatar, kako se to onda pre lapidarno zvalo, je predvidio stvari koje će doći u Jugoslaviji. Ovako smijem reći i ta moja nevoljena drama se nažalost dogodila u realitetu i gotovo pregazila pisca. Dakle, mi možemo reći kao eto ljudi u doba mjedi. Doba mjedi na njemačkom znači treća dob života u kojoj smo sad manje više. Nas dvojica sigurno, jel? Mi možemo reći da smo nešto pokušali već teatrom, dok je to išlo. Roman je nešto drugo. Roman je odnos, recimo, Ane i mene sada, ne? Ili mene i... To ćemo sad jedan lijep ulomak. Ili čitatelja i čitateljica koji... Dakle, nije potreban društveni mehanizam, kontrola je puno slabija. Knjigu možete izdati u Hrvatskoj kada god hoćete, koliko god hoćete. Ima više izdavača nego pisaca. Ima više pisaca nego čitatelja. Mogu se reći. Koga izdavačac mi se javi i mi kaže da ga Slobodan Schneider bi sakal da pročitam del od njegovijot roman na ovoj nastan. Bev mnogo sretna videjki za Slobodan Schneider i Калугерички тишини, драмата која што тој ја напишала, која што игра главната улога, ме врзуваат едни од најубавите времења што ги поминам во театарот. И затоа сакам сега да му се заблагодарам и за Калугерички тишини, а и за ова средба која што денес ја имаме. Сега ќе го прочитам делот од романот кој што тој го одбра. Кошмарот на сите оние кои во 18-тиот век пловеа низводно по Дунав од Ул се нарекуваше Дипштајнските гребени. Во тоа време два дена пат од градчето Енгелхалцер, ова име меѓу сплаварите на Дунав се изговараше со придушен глас. Сепак пловеше зашто мораше да се плови. Изворот кажува, веслата се повлечени, а посадата ги замоли патниците секој на својот јазик да почне да се моли Отче наш или нешто слично на тоа. Имено на тоа место страшниот вир ги повикува патниците во подводниот замок, каде што царува царот на Дунав, а мрачните гребени на свој начин му се закануваат на сплавот. На дното блеска стаклен дворец, во чие средиште се наоѓа голема трпеза, а околу неа седат царот во облик на голем сом и поданиците, додека светлечките рибишта фрлаат блесок од своите крлушки на нивната госпа. На трпезата има тегли, како оние во кои се приготвува сварено овошје. Во тие тегли се наоѓаат душите на удавените. Некои се населени со тие души, други се празни, тие чекаат. Оние полните се души, царот Сом ги милува со своите мустакишта. Турчинот веднаш спростре молитва на прострирка и почна да се кланя. Евреинот му праќа специјална, многу брза порака на својот бог. Христијаните гласно молат Патер Ностер. Јахве, Год, Алах. Повикани се и секому од жешките молители на сплавот му е признаено дека е единствен, само Богот на христијаните дополнително се дели на тројца. Секоја храброст исчезнува со доаѓањето на вирот, веќе нема сила ни за шепот. Аллаху Екбер, Семоќен, единствен Оче, Аллаху Екбер, најголем, Семоќен, Оче наш кој си на небото. Како срма, ткаење златно или сребрено на чојата во водата, тука многу темна, речи се црна, ги испишува пловниот Вавилон своите пораки со мешавина на арапски, јужногермански, хебрејски, полски.
Одеднаш сплавот се намали. Изгледа како безпомошна иверка со која управува страшна сила. Колку и да е ситен, сега сплавот се врти во вирот како богомолка под знакот на крстот, како синагога, како џамија. Изгледа дека таа вавилонска мешаница нема да му пречи на единствениот. Овие луѓе нема да ја градат кулата вавилонска за да го подголицкаат единствениот по табаните. Туку на крајот на патувањето, каде и да биде тоа, ќе се распрснат како семе на глуварче. Освен тоа, патниците не зборуваат еден на друг, туку директно му се обраќаат на Богот на небесата. Зошто да им ги меша јазиците? Бог ќе ги услиши, а потоа и капетанот и неговите момци, тие веќе не се молат, туку цврсто се држат за парчиња дрво, каци и сандаци во кои ги полагаат своите надежи, а не во Богот татко, ако вирот го повлече сплавот или струјата го наведе на гребенот. Тие добро знаат дека нивните шанси се пола-пола. Сите патници пак на сплавот се од народите на книгите. Тие народи се три, книгите се три, сепак само една книга. Ним се им е прв пат. Секој на сплавот понизно мисли на крајното, на првите и на последните нешта. И тие подобро облечените сега се држат како на кострешени покајници. Патниците за посадата и да не се зборува беа запознаени со ризиците. Секако, агентите во Улм ги смируваа, но сите знаеа дека секој втор сплав се распарчил и дека за многумина што пловеле тука веќе не се чул ни глас. Нивниот сплав, сплавот на брататкото Кемп, сега е во Божји раце. Нивните шанси се пола-пола. Патниците цврсто се држат за оградата. Ако неколку стапови прободени со трупците може да се сметаат за ограда и настојуваат да пресметаат колку секунди им преостануваат до главниот удар, кога сплавот уште еднаш ќе се заврти на кратерот на неголемиот вир, а потоа може би ќе се скрши од гребенот. Секој се моли на отецот како што научил. Хасидот со долгата брада пее псалм, мухамеданецот не престанува ничком да паѓа на својата простирка. Сплавот помина. Сузе, сам дека беше добро што овој дел е избран за почеток на ова што треба да биде представување на книгата. Јас не сакам никогаш онакви додевни официјални представувања и секогаш имам прашања зошто го правам ова и за своите книги и за другите, така што мислам дека најдобриот одговор е само да ви кажам зошто треба да ве натерам да ја прочитате оваа книга. Ако не сте ја читале, ако сте ја читале, тогаш можеме да дискутираме за тие некои главни точки во таа книга. Кога професорот Милчин зборуваше за драмските текстови и оно што го потоа се надоврза Слободан Шнајдер околу комуникацијата која што постои помеѓу авторот на романот и читателот, која што е еднозначна во театарот, е тоа поврзано со многу луѓе, а не само со режисерот, актерите, изведувачите и така натаму, сите што се вклучени. Во оваа книга, пред се тоа морам да го кажам, дека сето тоа што е познато од неговиот драмски ракопис, го има и во овој наративниот. Бидејќи во драмите, авторите им даваат индикации на актерите и на режисерите и на драматурците и така натаму, во една форма која што треба тоа да ја смени димензијата од едно-дводимензионална да стане три и повеќе димензионална, а тоа во овој роман функционира и на база на литература. Потоа мислам дека и тоа е првата точка која што мене ми спровоцира уште еднаш да го прочитам романот, затоа што два пати го читам. И сега реков дека ќе го најдам и во оригинал да го прочитам, да видам некои работи како звучат и на оригинален јазик. Секогаш добар автор е автор кој што поставува замки, кој што поставува загадки на читателот. Никогаш од прва нема ништо да ви каже добар автор. А овој автор не само што ни поставува загадки, туку малку и се зеза со нас како читатели, мислам дека тоа е многу добро, затоа што не повлекува во тој неговиот лавиринт, притоа малку ќе ни пушти дел од решението, па ќе не врати на некоја сосема друга приказна.
Тоа има одлична метафора во самиот роман со реката Босут, која што во текот нели на одредени временски периоди таа река тече кон собствениот извор наместо да тече онака како што течат сите води на овој свет кон морето, сите притоки и така натаму. И всушност тоа е метафората, цела метафора за овој роман, дека овој роман е тек. И сега кога станува збор за текови и за раскажување во текови, тоа обично се поврзува со епиката, со епот како таков. Тоа сите знаеме, а драмата секогаш треба да прикажува. И тоа е ова таа прва загадка која што поставува Шнајдер, дека ве тера да мислите дека раскажува некаква приказна, всушност вие гледате приказната пред вашите очи. Втората замка е ова што го има на сите книги кои што се и преведени во оригинала, тоа е описот, нели краткиот опис за што станува збор во оваа книга. И таму пишува дека книгата станува збор за двајца луѓе, Вера и Георг, кои што по играт на случајот не треба никогаш да се сретнат, меѓутоа се среќаваат и потоа се разделуваат. И да, кога ќе почнете, кога ќе отворите книгата, постои посвета на мајка ми и на татко ми. И постои уште една замка, а тоа е се извадоците кои што ги има ставен авторот, првото е извадок од Библијата, со дело за броевите, и потоа еден цитат на Часлав Милош, кој што говори за главниот момент во оваа книга, а тоа го начна професорот Милчин во интервјуто што го прочита, а тоа е дека во оваа книга поставен е човекот спроти идеалот, идеологијата или обштеството, ако сакате, односно човекот сам, човекот самотник, кој што се дели од секоја група, од секоја здружение на некаков начин. И почнувате да читате приказна која што да, вака убаво звучи, има одлични зборовни конструкции кои што поременуваат. Се да и да сваќате дека очигледно е биографска приказната, дека во нези има некакви си биографски, автобиографски податоци. И тоа е во ред, нели си има луѓе кои што сакаат да читаат биографии, автобиографии, се пишувани и се пишуваат и ке се пишуваат. Во еден момент, додека не дојдете, кога ќе завршите 83-та страна на македонскиот превод, доаѓа 84-та, ова морам вака да го покажам, кое што е графички решено. Има еден дел кој што е означен, обележен со жолто, одреден од самиот текст, е тука почнува драмата. Тука почнува всушност самиот роман. А тоа се писмата што нероденото дете, потоа сваќате дека станува збор за авторот, ки не само пишува, туку искажува за ситуациите во кои што се наоѓа. Сега, бидејќи не зборува како малите деца кои што зборуваат и се да знаеме, како ова дете зборува со мудроста која што е директно преземена од хебрејскиот мит за децата кои што се во пред да се родат, за неродените деца кои што се наоѓаат на едно место и ја знаат целата вистина на овој свет. Таа вистина не реки им замине, како што и тој напишани во самиот роман, во мигот која ќе се родат и Господ ќе ги штипне за носот. Неколку работи кои што се провлекуваат од тук, значи од таа 84-та страна, па сето од тог самиот крај, бидејќи на крајот на романот, постои уште една прилично драматична точка, а тоа се изворите кои што авторот ги користи за пишувањето на романот. Она што требало да биде биографија, она што требало да биде автобиографија, станува потрага. Типична епска потрага. Како што можеме, не знам, за Енеида да зборуваме за големите други епови на враќањето, во кој што тој еден автор го следи животот на собствените родители, го ископува животот на собствените родители, при тоа со една доза на дистанца што ја појавува, истовремено е толку емотивно силен, колку што е истовремено толку цинично строг. Тоа мене оно што ме испровоцира цело време да одам понатаму и понатаму, да ги препрочитувам одредени цитати во романот, бидејќи обично не подвлекувам и така натаму, ги фотографирам делчињата па им се враќам после во телефонот. Моментално имам некои 104 цитати кои што ги чувам, по кои што ми се многу важни тие зборовни игри, дел прочита и сузе во ова, посебно деловите со религијата, бидејќи во ова епопеја така наречена, која што тече низ тековите до еден чвор кој што ќе го поврзи нероденото дете. Значи прво ги почнува приказнато до 18 век и трае до денес. Поставен е романот во три големи дела, овака би го кажале сите официјални промотори. Меѓутоа, оно што мене ми интересно е што цело време ја гради приказната за Георг и Вера, тоа се главните ликови, мајката и таткото Кемф, кои што се на сосема различни страни, тој припаѓа, тој е Volksdeutscher, значи тоа е таа приказната што сега слушнахме на почетокот за германците кои што се преселени да бидат колонизирани во времето на Марија Терезија.
И та вера која што е една жена која што успешно се носи со себе си и понатаму во текот нели на народно-освободителната војна и агитира и е дел од движењето, инаку била во логор во Јасеновац и е преместена со брат револуционер и така натаму, да не ви ги откривам сите детали. И цело време ја тече приказната кон тоа да се сретнат. И вие чекате како и во секој нели љубовен роман или некој добро напишан роман дека ќе имате една слика за тоа како тие се сретнале двајцата. Меѓутоа тука е таа зезанција на автора што исклучително ми е многу важна и моќна. Се извинувам за тој термин што го кажувам, меѓутоа толку ми е непосредно и лично. Таа средба има само едно поглавје и тоа е раскажана во разговорот со мртвите. Морам тука да споменам дека главниот јунак, главниот херој е во комуникација со мртвите три пати ги посетува на гробиштата и тој однос кон предците исклучително моќен. Сега гледате и мислите дека кој знае што зборува, бидејќи овде има толку многу слоеви кои што треба да се прикажат и раскажат. И како што ја собира таа приказната тие текови во нивната средба, на средбата дури ги лаже собствените предци, собствените родители. Затоа ни сугерира нероденото дете кое што се јавува во тој жолт параграф таму некаде. И потоа повторно ќе ја развие приказната кон нивното разделување. Цело време тие двајца луѓе чекаме да се сретнат, ќе се сретат и на крај продолжуваат да се разделуваат, притоа правејќи исклучително моќни слики на тоа општество, на општеството на поранешна Југославија, во кое што, значи, целото тоа пропатување што го имаат тие двајца луѓе и нивното дете, тотално различните страни, таа жена што е дел од Агитпроп, која што нели, работи на женската емансипација, активна прилично, и тој човек кој што се сакале и е незиниот сопруг, кој што е книжевник, поет, како што и самиот, тотално, суптилно, иронично го подвлекува поета минор, свесен за себе си дека не е во првот на сите дели. И тука ќе не завлече приказната, повторно ќе мислиме дека одиме на тоа, да се прикажат тие слики на тоа обштество, а тоа у ствари се само служувалките кои што ќе ја дополна целата слика да биде уште помоќна и уште побогата, затоа што главниот феномен е човекот спроти тоа обштество. Тие и двајцата пишуваат конфитеори, биде ги ја спомнат сега и професорот таа представа, тие исповеди кои што ги пишуваат, меѓутоа не пред религијата, туку пред партијата и тоа што се случува. Би сакала да напоменам, исто така, мене ми беше исклучително важен дел од кога се дискутира за религиите, кога тие цело време овие религии, како што и на самиот почеток, посебно ми исклучително важен лик Леон Мордекај, кој што се појавува евреинот, кој што е толку сенишен, толку силен, во еден лик да го имате опишено целиот јудаизам, целата хеврејска религија. Токму дури во нивните комуникации, во нивните разговори кои што ги водат тие двајца, тоа се гледа, преминува веќе во повисока филозофска расправа, која што може да биде раскажана и прегледана. И за да не должам, бидејќи ќе ве оставам, јас можам обзова утре да зборувам овие 500 страни да ги направам, не знам колка ви ја не сакам. Сакам да ве предизвикам да го читате. Морам да го кажам крајот, не да ви го откријам крајот, се разберам. Јутре морам да кажам дека помоќно завршување на роман одамна нема видено, кое што повторно е таа средба на која што се случува и која што е планирана и водена, одеднаш е огнометна. Толку е силна и моќна, не само јазично, не само филозофски, не само емотивно, не само прозно, туку напротив, исклучително една моќна слика која што ја дава, повеќе можам, ако речам филмска, нема да ќе кажам многу малку, тоа е повеќе од таква сцена. Така што јас имам неколку прашања, тоа имав многу прашања кога ја читав книгата, например. Мене ми интересираат тие, се не знам како ќе оди тоа со преводот нели на македонски, како е поставено, на кој начин сите овие приказни, кои што ги има, не разбирате така на македонски или да? Нажалост, не сум посебно. Добро. Не, на кој начин сите овие приказни, све приче кои се романи, била е нека интенција или све тоа било не долази ништа кон мене само по себе. Нажалост, ја сум мрав писат, зрадник мрав. Ја морам скубјати и истражувати. Оно што е дошло само од себе е основни импулс.
To da, dakle, bilo je potrebno da dvoje ljudi koji su protagonisti romana najprije umru. A onda sam ja kao njihov nasljednik dobio baštinu koja je potpuno papirnata. U toj papirnatoj baštini se sastoji u 4 knjige pjesama mojega oca, Đure Šnajdera, za njega znaju danas samo eksperti, znam da ih ovdje ima u dvorani, i dokumenata koji su pratili 2 ratna puta, i dokumenti koji su kasnije u vezi s njihovog dramatičnog i brutalnog razvoda nakon rata. I ja sam imao nešto od te priče, znate, dobijete za stolom, ljudi pričaju, ne? Ali nije me osobito zanimala, dok nisam shvatio da je moj, dakle, taj Kempf, Georg Kempf, dignut u Waffen-SS, otprilike u ono vrijeme kad je moja majka završila u Staroj Gradiški, u depadansi Jasenovca. I onda mi je pao na pamet, za Boga, da je on nju sreo kao Waffen-SS, on bi je po romanu jedinice koji je pripadao morao ubiti. Kao što bi Boga mi ona njega 44. nezamijenjena i puštena iz logora, kao ozna, morala kao bjegunca koji se vraća iz rata barem privesti, ako ne odmah ubiti. I onda, znate, to je ta priča europska koju imaju mnogi od nas. Tu se sad postavlja pitanje kako baciti jednu polovicu tijela, a preživjeti. Tu operaciju još medicina nije riješila. Dakle, to su dvije duše u jednim grudima. Stoji kod Fausta. Dakle, nisam dobio puno od te priče i ono što je tu rad književnosti, molim vas, pa i rad, ako hoćete, historičara. Znači, drame koje je spomenuo Vlado Milčin su doktorati o tom mravnim radu. Ne? Dakle, vrlo malo, ostalo je rad imaginacije. Dakle, priča je u realitetu bila takva da je Kempf dignut u Poljsku. Moji su bili bogati Njemci, ne? Ti bogati Njemci su osobito platili to što su bogati 45. kao i Židovi, to je posebna perverzija povijesti. Zašto u Poljsku, a ne u Prince Eugen, dakle diviziju naših Švaba koja je dosta toga poklala, moram priznati, kao Njemac, ne? To ne znam. Dakle, on je završio u Poljskoj, poljska situacija je grozna, ne znam to. Ja sam mislio da je hrvatska povijest najtragičnija na svijetu, ne? Onda možda makedonska. Međutim, Poljska je gora. Njih su stvarno silovali, mislim, ono, kako da ne vidim kad god im se digao. To je bilo zbija grozno što je. I Poljaci o sebi misle da su Krist među narodima, razumijete? Krist među narodima. Ima nešto u tome, to je. Dakle, ja sam tu Poljsku njegovu izmaštao. Znao sam da je 44. da je pobjegao iz bolnice u pomoć jedne Poljkinje, da je tražio vezu koja nije uspjela, da su ga onda nakon peripetija s Poljacima u selima, koje sam napisao po Vladislavu Reymontu, tako vam ja radim, ne? To je dosta slično u selima u Slavoniji, ne? Da su ga pokupili Rusi, da je dobio gumaška papirić sa zvijezdom, ne? Da se vratio na biciklu u Titovu Jugoslaviju, da su onda, dakle, otišao je kao SS, vratio se sa Bumaškom, ovi su stali na granici mirno i rekli su drug, Kempf se borio za Stalina i onda je on, dakle, smio ostati, za razliku od nekih pola miliona Njemaca koji nisu smjeli ostati. Ali je ta zvijezda onda 48. bila na svoj način novi rizik, dakle, to je, dakle, realitet kojeg sam ja manje više imaginirao. Dakle, taj roman, epski roman, ima na hrvatskom 600 stranica, na njemačkom još i više, to je pitanje karaktera jezika. Dakle, u tom odnosu što je biografsko, što je književnost, ja bih molio da zaboravimo da je nerođeni, dakle, ovdje sljedeći rođeni pisac, nego je to književni lik
koji je konstruiran prema rješenjima svih religija, naroda, knjiga. Sve religije imaju neko rješenje za ono prije i za ono poslije. Židovsko rješenje kaže da nerođeno dijete zna sve što se događa u svijetu, ali ne može ništa promijeniti. Kao molitva. A da onda Jahve, Jehova, kad se on rodi, uhvati ga za nos i on isti čas sve zaboravi. To je ta igra. Dakle, to je nešto što obogačuje realističnu fakturu epa. Ep ima neki realitet u događajima. Ne? Ajmo recimo, to je doprinos književnosti, a možda pomalo i neke zaboravljene vještine dramskog pisanja. I eto, iz toga je izašlo, dakle, u toj trećoj dobi mojoj, ne, jedinoj dobi, taj roman koji se sad čita se jako, moram reći, više od mojih stvari, puno više. A nije lagan. Dakle, to nije književno za plažu, sasvim sigurno, jel? I zahtjeva neko suradničko čitanje stvari, jako se puno o njemu piše, izaći će do sada ono što znam sigurno i što je izašlo na 6 prijevoda, dakle prava babilonska zbrka jezika, jel? I ja nekako dobro živim s tom knjigom, dakle moram reći, pa i sretno, nakon tog dugog rada i kamo sreće da sam ovo što sam rekao u teatru shvatio ranije. Pa da imam još nekoliko takvih romana, to je pomalo i stvar kondicije, znate, nije to stvar romantične inspiracije. Neke stvari se lijepo slože, neke baš i ne, i mislim, meni je trebalo za ovo 10 godina. Mislim da, evo mogu vam reći, Fausta sam radio 2 godine. Ja ne znam da li treba da završavam ili možemo što malo pogledam na Kažarko da mi kažem. Mislim da možemo u povede. Možemo tako da... Ne, točno, spojivањето помеѓу биографијата и книжевноста, односно помеѓу фикцијата и вистината, е нешто што од старт се провлекува и секогаш се трудам да ги слушам упатствата на моите постари, на професорите што мучеле предходно, дека тоа што е напишано независно тоа да не се обидуваме да ги толкуваме, да ги бараме работите онаму каде што не ми е местото. Ова всушност, мислам дека е тоа добро направено со насловот на романот «Ова мједи» на хрватски во оригинал, бидејќи тоа упатува не само на, како рековте, третото доба, туку и на таа легура која што е. И всушност во целиот роман се провлекува идејата дека станува збор за некоја легура во која што се смешани не само многу жанрови, многу приказни и многу ситуации кои што се провлекуваат таму. Јас би сакала, бидејќи мене секогаш овие работи со иронијата и со религијата ми влегува во око и ми запишува. Например, кога станува збор за целата таа приказна околу Јорг Хемп, во првиот дел го следиме, вака сега да направам една поинаков вовед. Во првиот дел Трансилванија го следиме патувањето на тоа семејство, односно на прататкото Хемп, доаѓањето до Славонија и потоа почнува приказната на Фолксдојчерот Кемф, односно на Дјука, Георг, Јурек, по зависност нели од каде доаѓа. Во мигот кога е мобилизиран и регрутиран и поминува цела обука и завршува, како што кажа авторот, во Полска, стигнува таа полска епизода која што е исклучително моќно напишана и многу страшна како таква. Меѓутоа, оно што мене ми е важно дека подоцна во тие биографски податоци кои што ги дава ликот во романот, не зборувам сега за вистините настани, секогаш постои она користење на историјата, како, знаете, во историјата се важни фактите, тие се многу едноставни. Првата светска војна почнала на тој и тој датум, завршила на тој и тој датум. Сето тоа помеѓу како да не постои, како ние да предпоставуваме зашто станува збор. Оно што го прави тука, и тоа го сугерира во самото тоа, дека тој самиот не сака да лаже, меѓутоа ја цело време ја речи вистината, става само некакви си парчиња кои што можат да укажуваат токму на таа полска епизода. Мене таа полска епизода ми е многу моќно напишана, затоа што таа цело време ја прави големата слика. Наспроти тие фактографии кои што постојат, тука е фикцијата и тука е моќта на фикцијата,
да се направи што се се случува во таа Полска и да се види сето случување, а наспроти тоа таа паралелна приказна која што постои со неговата мајка во целото тоа и коментарите кои што ги добиваме. Се согласувам дека исто јас го читав тоа како фиктивен лик. Меѓутоа би сакала токму за тој момент. Све сам учинио што е литература како средство, ја мислим, нуди да избегнем реалистичну фактуру. Она е преспора. Također sam izbjegao i Krležinu baroknu frazu, koju inače obožavam. Obožavam Krležinu, naravno, obožavam, ali bi ta fraza bila za ovoliku količinu građe naprosto prespora. U tom je smislu roman filmičan, nemojte to krivo shvatiti. Dakle, ja bih volio da se doživljava kao književnost. Ali točno ste rekli, u romanu se mnogo puca. Ono više raz se puca je realno. Ja sam to proučio. I to nisu zračne puške. Disciplina i uopće cijela mitologija Waffen-SS-a mi je, nažalost, kao Njemcu, Pola, dosta dobro poznata. Oni su se jako dobro tukli, a mi znamo za krivu stvar. I Kempf je onda upao u to kao jedan slavonski dečar, ne znam, znate šta znači dečar, slavonac. Večar, ako bismo to priznali, imate i vi sigurno nešto, možda i bolje. Ne? Čovjek koji je htio, onda imao samo jednu ideju, da prođe kroz rat, a da nikoga ne ubije. On je pobjegao iz bolnice nakon ranjavanja, ostavivši oružje u Waffen-SS-u. Potpuno suluda ideja. On je htio kroz rat, pazite, rat između Kurska, između Stalingrada i Kurska, za one koji znaju, to je zapravo početak kraja, jel? Njemačke vojne sile, to je koto, to je strašno. On je htio proći kroz to nekako i onda je došao i uspio zapravo, kad su ga pokupili Rusi, došao na biciklu. Na biciklu je došao u Vinkovce. To je dakle ta pikareska tog čovjeka, dok je istovremeno, dakle on je prošao kroz rat kao, zamislite to, kao list na rijeci. Kao da ga vode, dakle sile, puno jače od njega. Za razliku od Vere, kasnije Kempf, koja je kontrolirala uvjete svog života, čak i u logoru. Jer je i u logoru postojala unutrašnja partijska organizacija koja je vodila računa o svom kadru. Ne? To je dakle ta razlika i nesvodivost tih iskustava nakon 45. je uništila taj rak. To je, o tome je roman. Dakle, to nije banalni razvod kakvi danas ima, jel? Svaki drugi brak puca ni za što, ni se sklapa ni za što, ne znam, valjda, ne? To je onda bila ozbiljnija afera u partijskim krugovima, nije bilo tako lako, ne? Međutim, znate, žene znaju, njemačke žene su znale što se događa u Poljskoj, u Galiciji, u Rusiji, ne? Jer su Njemci imali u nekim razmacima godišnje, dakle dopuste, bi se reklo, vojničke, ne? I sve su rekli. Ta priča da Njemci nisu znali, ne drži vodu. Tako je i ona vjerovatno znala, znate, Waffen-SS nije dječji vrtić na izletu. To valjda znamo, jel? I potpuna nesvodivost tih iskustava. On nije mogao proizvesti neki entuzijazam za neki masovni zanos. To je bio problem. Ne? Dok je moja majka spadala u vjernike komunizma i pod kraj umrla je, dakle, zapravo, možemo reći na vrijeme, ako smijem tako nešto surovo reći. I to je onda dovelo do toga dakle, u osnovi ta priča je epska, ali u ljudima koji nisu glavni akteri. To je u smislu Brodela, recimo, ili u smislu Marka Bloša. To su historijske škole koje se bave malim ljudima. Dakle, ne, to nisu generali, nisu Aleksandar Makedonski, nego su, recimo, ovi koji idu za repom njegovog konja. I ubijaju kad moraju, ne? Ili ne ubijaju, ili ubijaju njih. Dakle, to je ono što bismo rekli jednom odvratnom frazom, mali ljudi. Ne? On je to htio ostati, on nije htio biti heroj, junak, Superman, ne znam, ne. A ona je odradila svoj dio povijesti, ne, kao, nakon rata kao AFŽ, što ja vrlo poštujem.
antifašistički, ali su fronta žena, jel? Feministkinje naše čine krivo što se zapravo izruguju u toj tradiciji, ali to je sad sasvim druga priča. Dakle, postoji, sve si točno, hvala ti, sve si točno opisala. Dakle, osnovna je pikareska i bila je moja želja da nađem dovoljno brzo sredstvo da transportiram u modernu svijest toliko građe. Koliko stane dva mala života. Ova zborova prethodno, mislim da i tuga, dokako neko ne saka nešto da kaže dovoljno, koga zboruvao za tije rečenici, sklopovi, zborovni izrazi, možete da pravite bukvalno vežba koja što govorna, stilska ili kako sakate su izbor od koje što je napraven. Ja sakam da pročitam, se razbira, ne znam, poinako moram vaka, cepeniците цвилат, но город, а прозорците што виделе се што город безгласно. Тоа е во една од епизодите со воената болница. Меѓутоа, сакам да кажам, токму мене тоа што цело време ме фасцинира, тој зборовен израз и таа привидна иронија која што се провлекува цело време. Меѓутоа, дека не е се така црно, иако кога се видовме првиот новет ни беше дека романот е мрачен, ама се чита, нели, на некаков начин, има сцени кои што се исклучително магични и волшебни, како што и тотално нереални. Сцената со балерината во шумат. Тоа би сакала, мислам, таква една слика, знаете, се војува, се, не знам, се на, се случува се и се што и одеднаш се провејува такви магични слики, некои се фиктивни, некои се нереални, меѓутоа танцувањето на евреите, балерината која што танцува и морам да споменам две поглавја кои што си ја затвараат таа приказна, тоа е Лебедово езеро со пес и Лебедово езеро без пес. Има две епизоди кои што се поврзани со главниот јунак, во кој што првиот се случува, токму на тоа фамозно место за кое што претходно зборувавме, второто се случува во театар за време на изведбата на Лебедово езеро. И токму тоа спојување на она што е нереално, магично, волшебно, фиктивно, со ова што е исклучително сурово и сирово и страшно и моќно и црно, го прави токму тоа да е толку многу читлив овој роман, јас барем така мислам. Прави мислам да е читлив, тоа до тоа ми е било дозвен стало. То се у теории нека звало магични реализам, јел, тоа е појам кој не е посвен нов, јел. Pa se onda pitalo što je u tome realitet, što je magija, mislim, to je neodvojivo. Kao u svakoj magiji ima udio realiteta. Kao što je u Mordekajevom vapaj za boljim svijetom. Možda bismo mogli objasniti makedonski naslov u odnosu na hrvatski i slovenski naslov. Nismo našli dovoljno zvučnu, lijepu, starinsku riječ za mjet. To je povezano sa prijevodom Biblije. To ne bi mogao moj prijatelj Jankovski nešto reći, prevoditelj. Naslov ovisi o tome kako su narodi preveli jedno mjesto u knjizi Mojsijevoj, koje je neobično. Biblija vam je puna neobičnih mjesta. Na tom mjestu kaže Mojsije Bogu da su zmije, ljutice, otrovnice napali narod i da moli lijek, dakle, ljudi pogibaju. I kaže Bog Mojsiju, kaže ovako, napravi zmiju od mjedi. To je vrlo, vrlo čudno za oni koji znaju nešto teologije. Ne? Vrlo je čudno da Bog naručuje kumira. To je protiv židovstva i protiv monoteizma. Jel? I kaže, onda će ljudi gledati, stavi je na šta, i ljudi će gledati tu zmiju i bit će izliječeni. Naravno, to je slika klasika marksizma ili slika, nije to isto, naravno, Hitlerova. To je, dakle, ideja. I moglo bi se reći, kad biste umjesto mjedi interpolirali ideologija, to bi funkcioniralo. Doba ideologija. Ljubav ne u doba kolere, već u doba ideologije. Ali ne bi bilo tako lijepo. Kao doba mjedi koja onda asocira i na Hesiove. U makedonskom je bakar, to nije isto, u Bibliji je bakar, ne? To nije isto, u slovenskom je bron, to je vrlo lijepo, slovenski prijevod glasi dove brona, a Njemci su našli, postoji,
das Ernest, Erne Zeitalter, bi bio Erne, doba mi jedina njemački, ali na njemačkom to znači naprosto treća životna doba. Dakle, ništa drugo nego zlatno, što je zlatna, ne, srebrna i mjerna. To je po prilici naša doba, vlada sada, ne? Pa to onda ne, to je svakodnevni govor i to ne bi funkcioniralo. Ne? Pa je onda makedonski prijevod uzeo to njemačko rješenje i moraš i italijanski prijevod je uzeo isto to rješenje. Ne? Tu se nešto gubi, nešto dobiva, ali dobiva se, to je vezano s njegom, to je jedno poglavlje koje zapravo je točan prijevod jednog židovskog pojma popravljanje svijeta. Tikun olam, znači to u hebrejskoj teologiji, ne mitologiji, ali pokriven je dakle i taj naslov romana. Ja ne mogu, meni zvuči lijepo što si pročitala, naravno, mi uopće makedonski zvuči lijepo. Ali ne mogu, naravno, ne prepoznajem sve do kraja. Njemački zvuči, to je vidite zanimljivo. Njemački prijevod u partijama koji pripadaju ocu zvuči gotovo bolje nego na hrvatskom. A svi dijelovi koji pripadaju majci zvuče bolje na hrvatskom. To nema veze s lingvistikom, nema veze, to je nešto dublje u jeziku. Dakle, postoji razlika između Muttersprache i Vatersprache. Dakle, materinskog jezika i očevog jezika u ovom slučaju. Ne? I tako to je što da vam pričam. Njemci to čitaju naravno rado. Tu je naravno i ta priča o Volksdeutscherima. Svi imamo svoje Volksdeutschere, jel da? Ta je priča bila tabu, kao što znate. I moram reći da je to protjerivanje Njemaca 45. jedna od valjda najvećih gluposti koje je Titov režim počinio iz ovog razloga. Dakle, znate, to je, dio Njemaca je krenuo naravno pod te zastave, Habsburgovce, sigurno, ne? Neki su počinili zla i oni bi imali biti kažnjeni u svakom sustavu, ne? Međutim, većina je bila zapravo, znate, manjine su gotovo uvijek lojalne. U ovom slučaju, do rata bile su lojalni kraj. Znači, Hrvatska i srpska granica ne igra nikakvu ulogu. Jer potpuno je ista sudbina Volksdeutschera u Slavoniji, Banatu, Vojvodini, Rumunjskoj, Mađarskoj. Ne? Ali su manjine kao slabe, mislim slabe politički, ne ekonomski, bile uvijek lojalne. Ne? Tako bi i srpska manjina danas u Hrvatskoj bila lojalna da je pušta na njih. Ne znam, po albanskoj ne bih se skudio reći da su Albanci ovdje manjina. Pustimo sad te vaše probleme. Dakle, 45. godine su oni brutalno protjerani, često istim metodama kao što su oni proganjali Židove. I često iz istog razloga, jer su bili bogati. Znate, vi znate u hrvatskom narodu, a ja mislim da i kod vas, postoji neki pojam u Njemcu koji da zna, on zna. Kad treba negdje nešto napraviti, on će napraviti. Ne? Manje su bili u cirkulaciji kapitala, ali su imali tvornice, mlinove, krčme i tako dalje. I to im je trebalo uzeti. I onda zato što je počinila nekolicina, za to su morali platiti svi. I to se zove jus talionis, osvetnička. To je najgora pravda u svih. Onako, jel? I eto, njih sad nemamo u Hrvatskoj, ne znam, ni u Vojvodini, ne? I taj narod prognani živi samo u jeziku. Jer kad trebate nešto popraviti, ne možete bez šrafna cigara. Morate dignuti haubu, jel? Onda imate auspuh, sama frka, ne? A i baš se ni obući ne bi mogli bez šrafna. Leibnik dolazi od tijelo, ne od Leibnika i tako. Dakle, to su te stvari kao što mi u ovom dijelu svijeta bi malo šta pojeli bez turcizama. Ali to je normalno. Ne? To bi bilo normalno u normalna vremena i u normalnim prostorima. Ovak su oni sad tamo gdje jesu. I, međutim, priča Volksdeutschera u romanu je samo jedan sloj. Mislim da je možda važnija priča o čovjeku koji hoće biti stranac, koji ne želi pripasti. Dakle, njemu je Volksdeutscher prisilni identitet. To je vrlo važno znati.
da je za jedan broj Židova identitet bio prisila. Židov nije imao izbor. Bio je on emancipiran, integriran, bogat, siromašan, ali nije htio biti ortodoksni Židov, ali to mu nije pomagalo. Tako isto i tom Čuki Kempfu, kojem je otkriveno kao neka dijagnoza, da je on Njemac od 33. dalje, da Njemačka traži njega, naravno, pogotovo nakon katastrofe kod Stalingrada, ne, jer to je izgledalo kao jedna nametnuta igra, kao prisila. Uz to što nije bio negdje vojnik. Dakle, ne radi se o tome, znate, svi tražimo identitet, to je sad parola dana, jel da, to je recimo ogromna je nestašica, ali nego za kao svoje vremeno, moramo naći neki identitet. Problem je točno obrnut. Mnogo je teži problem prisilnog identiteta. Kužite? Onda se identitet nađe i onda oni koji nisu u tom identitetu ispadaju. I onda moraju to biti ili nestati. To je, vidite, u ovom dijelu svijeta bila uvijek katastrofa. Ali nije to samo naša priča. Priča, to vam je nije ona koju, na primjer, to je priča o uniformi sa tavana koja odjedan put postane važna, pa onda je nevažna. Na tavanu je opasna. Ne? Vrlo evropska je to priča. Ne? Ali, hoću reći, nije u romanu ništa posebno što bi pripadalo samo našem prostoru. Na sreću. Brutalnosti koje su unutra su isto tako. Ja se uvijek borim, kad sam u prilici govoriti strancima koji me pitaju, ali što su to na Balkanu dogodilo? Vjerujem da je strašna stvar, ali, gospodo, vi ste imali Alžirski rat, to je ono vrlo slično. U tom smislu se nemamo mi čega stiditi, to je naprosto tako. U tom smislu, to možda uspjeh te knjige, što ona odbija suditi. Ja ne želim suditi. To nije nekakva ekumena, mislim, u smislu crkve, ne, ali hajmo se dogovoriti, barem da postoje razlike koje su među nama, koje su nesvodive, a ne moramo se za to ubijati. To je po prilici program knjige i to je možda uspjeh te knjige, je možda u tome, a možda i u tome što ženi više čitaju tu knjigu, više, to znam, korespondenciju koju imam, imam veliku korespondenciju na mailove, ne, što mi je u prvi mak začudilo je da to ratni roman. To je ratni roman. 90% se tu nešto puca, ubija, puže, mislim, i sklanja. Međutim činjenica je da li žene naprosto više čitaju. Moglo bi biti i to, da je to jedna prevara statistička. Može biti i to, ali eto. Baš sam dobio jedan nedavno mail. Gospodine Schneider, čitati vaš roman je vrlo zdravo. Zdravo. To je valjda nešto najljepše što, ako čovjek nije doktor, može čuti. Ja ne znam ima li ovdje ljudi koji poznaju. Znate, uvijek u ovakvim situacijama, ja ih imam mnogo, jedan dana sada, uvijek je kao bivši kazališni čovjek. Ja mogu osjetiti ima li ljudi koji vibriraju, koji nekako lakše shvaćaju ovo o čemu se ovdje govori, ali koji su knjigu pročitali ili ih nema. Pa ako ih nema, onda neka to bude poziv da pa mogu možda doći. Što se tiče vašeg broja, dakle nismo puni, mi bi da smo u teatru bili očajni. Bili bismo očajni, ali moram reći da od silnih promocija koje sam imao u rasponu od recimo 20 do 500, broj ne igra nikakvu ulogu. To nema nikakve veze. Dakle, ja imam samo jedan uzus. Ne govorim za manje od 11 ljudi. Jer onda nije mogući židovski obred uvođenja dječaka u zrelost. Sve drugo mi je potpuno, mislim, meni je drago što ste tu, drago mi je što vas vidim i drago mi je što me je zvao festival i što sam nakon, koliko smo rekli, 11 godina, nevjerojatno, ponovno u Skopju, bio sam tu više puta. Drago mi je da se Vlado toga sjetio, dakle u doba mraka, pa nekako mi je onda bilo bolje osvjetljeno, ali nećemo sad o tome.
bio sam, dakle, nisam, ja nisam tog stranac, naravno, svarak. Što će knjiga značiti u Makedoniji, ne znam, mislim, to ostaje vidjeti, jel? Nećemo sad na stol stavljati prijevode, imamo to prijevode. Ja ću mi dalje sad, koliko mi još dano pisati, uglavnom prozu, to sam vam objasnio na početku, dakle pisat ću jedan roman o Zagrebu, koji Zagreb nema, baš roman o gradu, o biću grada. Ne? I sad nekako moramo, dragi Vlado, naći finale, i ti si govorila da je finale dobro, mi teatarski ljudi znamo napraviti. zadnju repliku ili zadnju pauzu ili zadnji mrak, jel? Pa je vrijeme da to ti i ja izvedemo. Vidi, Šoc, jedna informativna fusnota. Ne znam da li znaš, a ne znam ni da li si te ovdje znam, deka vojden del od tije Volksdeutscherske kući Vojvodina, Slavonija, živele i živeat se ušte nekoj egejci, egejski makedonci, koji se stignati tamo 47. i 8. do zatvoranjeto na granicata, do rezolucijata na Informbirото, кога Титоја затвора границата за луѓето кои бегаат заедно со Демократската армија на Грција. Е, тоа ти е сега една спојка која ме просто ме пред... ти со твојата приказна ме натера да се тоа ми дојде пред очи. Тоа е 47-48. А могло да биде ранее. Ви веројатно не знаете да су македонски единици ослободиле Винковце. Da, ne, ali govoram za Makedoncite od Grcije. Da, to je naši kasnije, da. Pa gledajte, to su vlakovi bez voznog reda. Nisam znao da su išli iz Soluna, iz Grčke, išli su iz Like. Da, to sam znao, ne. Za vlakove bez voznog reda i opisao sam takav jedan... U jednom momentu dolazi, dakle, jedan Njemac u svoju kuću i... I Likota se boji da se on hoće ostati trajno, ne. Znate, to s tim, dakle, mi smo sad živjeli... da je oko 2,5 miliona ljudi je u ovom zadnjem Balkanskom ratu ostalo bez ono, šila i ognjila, mi se rekao. U nekoj su stanju selitbe trajne. 2,5 miliona ljudi je cijena raspada Jugoslavije. To su ovi koji su preživjeli. Ne govorim ovi koji nisu. Međutim, od tih koji su dakle našli neku svoju transilvaniju. Vidite što je tu ono osobito za nas zanimljivo je da je gladna Njemačka u 17. stoljeću išla u Slavoniju i Vojvodinu. Prva rečenica u Njemačkoj je gladna godina. A u 60. godinama su išli naši gastarbajteri, ima nas sigurno i Makedonaca, odjedan put bogati u Njemačku, kao Transilvaniju. Možete, Transilvanija je u romanu taj pojam koji je gibak, koji kao da se na kompasu okrene igla. Roman je napisan 2015. Dođe. Da sam tada mogao znati da će egzodus iz Hrvatske biti tako dramatičan, dodao bih još jednu poglavlje. To je nova emigracija, osobito teška za Hrvatsku. Odlaze cijele obitelji. Dakle, klasični gastarbajter je bio otac ili treći sin iz bajke koji nije imao, nije mu se imalo što ostaviti, ne? Najmlađi sin. Ova nova emigracija, to su obrazovani ljudi. Dakle, odlaze iz Hrvatske i ovaj čas autobusi sa Osječkog kolodvora. Kužite? Najmanja posljedica toga je da se moje čitateljstvo smanjuje. Ali zato imamo knjigu na njemačkom, pa će onda, htio sam reći ovo, ti koji odlaze dakle van su klasične emigracije, rješavaju, rade, teško rade, ono, muče se, ne. Od onog momenta kad djeca krenu u školu, to je gotovo. To je gotovo. To vrijedi i za 200.000 Srba koji su tretirani iz Hrvatske. I za 10.000 Hrvata koji su tretirani iz Vukovara.
Kušite, to je u tom smislu knjiga je šira tragedija ovog prostora. Ona uzima u obzir sve te dosirije, sve te prisilne identitete, ljudi koji bježe dakle, od nečega što ne žele. Idu trbuhom za kruhom najčešće. Ne? Imate u tome pismo koje pismo, dakle, ja sam to iskoristio, ali to je potpuno bizarno pismo. Prvi put su mi se javili, to je moj ocu, rođaci, moji Njemci, iz Bavarske, kud su i otišli. Javio se brat mog djeda, djed još dolazi u romanu. Stanoviti Johannes Schneider, nikad čuo. Kaže prva rečenica, kaže, dakle, Kempf u romanu. Prva rečenica glasi, kod vas je opet rat. Da li treba kamenite, kamenite. Pazite, nikad se nisu javili. Potpuni prekid. Moj otac je smio ostati jer je imao tu umašku. I zaboravim mu je Waffen SS, osim pogleda na ceste. Ljudi to pamete, ljudi znaju gdje je tko završio, kudite. I onda ide to pismo koje bi za stručnjake, dakle kroatiste, u prvom redu bilo super interesantno štivo, gramatički, pa mi je to konstruktivni vočac. Riječno blago, riječi su hrvatske, strukture su njemačke. Ne? I on je bio ovdje špisno. Kaže, on ovako, pismo je upućeno mom ocu, tako na družinu. Sinovče, on je bio smrti brat. Mog djeda, to je otac i sinovac tom čovjeku, kaže, ako je tvoj sin pismen, čuli smo da će opet primati radnike. Ja sam imao u tom času 25 knjiga. iza sebe. Ali to još nije ono najbolnije. Zadnje rečenice glasi, znaš, ja ovdje u Bavarskoj imam vrt. Ali taj paradajac, to nije ono što sam ja imao u Slavoniji. Pa se nakon toliko godina taj čovjek sanjao paradajzu. To je, dakle, istovremeno tragedija svih tih. Te prve emigracije, koja pamti. Pamti. Ja budala, često sam, u Njemačkoj sam često, tu je telefon, tu je adresa, oni, dakle ti moji, imaju hotel. Dakle, mi smo, znate, gdje nam stavite, mi se obogatimo. Ja sam izuzetak, ja sam crna ovca, ljubitelj. I Schneider imaju hotel. I adresa je i sve, i sad ja mislim, dobro, ja ću se javiti, kad budem prvi put blizu Minhna, ja se javim i javi se neki Schneider. I on više ne govori hrvatski, nije riječi. Kruk se potpuno zatvorio. Ovo je početak, da mi pročitala suđenje oglasa u Transilvaniji na Splavi. Dakle, od 1945. još je ta Slavonija postojala, barem za stop. Ne? I postoji u tom čovjeku koji je u međuvremenu umro kao paradajz koji je bio kvalitetniji nego u Bavarskoj. Točka, gotovo. Ova generacija više. I njih je 11. Ja imam 11 rođaka. Čovjek mi je poslao slike i fakat izgledaju kao ja. Potpuni užas. Sjeli nogometna momčad, Strauss je bio kum, to je momčad. Kad imaš 11 sinova, to je elf. Ne? Znam se što je elf, kod nas. Dakle, to je, dakle, ta dimenzija, naravno da je teško otići. I prva generacija nikad ne može potpuno otići, makar i usnovati u snovi. Međutim, generacija koja se tamo rodi, i to je ono što vam hoću reći, ti su ljudi za hrvatsku žubu i za sve silne proklamacije, vratite se, donesite što ste zaradili, ne? Ili barim šalite, to oni i rade, to su uvijek radili. Međutim, to je substanca. I sad, ono što ću sad reći, kako nacionalisti najviše upropuštavaju ono do čega im je kvazi najviše stalo. Jer to je rezultat njihovih fantazma o čistome. Puku, krevetu, krvi. Pa onda se očisti i privreda, ne stavi se u čepu, vrlo je čista. I to je, dakle, sad opet, nismo mi veći puno od vas, ne? To je stvarna mora. Dakle, sad, za par godina, bit ćemo isti po broju stanovnika, ako se ni vi ne budete iseljavali.
vi ste pravili, mi velimo iseljavu Hrvatska. Praznimo se. Ti si upotrebio tamo u intervju, pražnjenje. Da, pražnjenje, da. To znači da ovo je... Bo mi kutim da je potpuno isto. To se i nama dogada. Dakle, ja sam... Događa se isto i ako ste bili u Evropskoj uniji, a mi nismo. Pa nema nikad. Što je dobar signal. Optimistika koji misle da je uvijek u rješenje za sve. Evropska unija može riješiti šta je da dojmite nešto čokoladu iste kvalitete. To je skoro glavni, uglavnom što su ovi naši u Bristolu za 25.000 eura mjesečno svoje plaće uspjeli postići do sada. Dakle, ne samo nešto, nego ono, ne znam, ono što se naže na palačinke, kako se zove. To je bio veliki spor je bio. Razumijete, mislim da je bi bilo mnogo bolje da se, da oni ostane. Ali ja ne mogu to reći svom sinu kad sam i sam otišao. Kako ja njemu kažem, ostani, kad sam otišao, toga će sam morao, ali ne iz razloga ekonomskog, pustimo sad to. Ali Hrvatska se traži, to je sve. Kad je romanje i o tome, i o, mislim, o... Ne, ovo samo što jedna prilika da ga natera me da čita, cita što nema pročitano. Njemački prijevod, što je pravilno što je...
Thank you.